Денеска сум среќен што заедно со градоначалникот на општина Берово го потпишавме договорот за соработка во полза на нашата дијаспора, а тоа подразбира функционална канцеларија за дијаспора, каде што нашинците за време на нивниот престој во татковината ќе имат можност за една канцеларија каде што ќе се информираат, каде што ќе им се врши и асистенција за нивните, да кажеме, електронски апликации, каде што заеднички и со Министерството за информатичко општество и администрација, нивните вработени ќе имат соработка со вработениот определен во вашата општина, одделот на електронските услуги, која нашата влада и ова министерство ги има повеќе од 80 или 90 услуги. Овој договор се базира во 5 столбови. Првото е креирање мапа на нашите активни здруженија во дијаспора, како предпоставка и како можност и тие да бидат во новата програма за финансирање на здруженија, кој ќе биде дел од нашата програма како кабинет за дијаспора. Исто така мапирање на нашата научна дијаспора како можност нашите професори во дијаспората да имат можност да предават и во универзитетите тука во територијата на Република Македонија, Северна Македонија. Исто така ќе имаме мапирање и на нашата економска дијаспора како предпоставка за привлекување на инвестициите, сигурно и во делот на култура, каде што ќе го споделиме и програмата, годишната програма за култура, каде што за прв пат и нашите активни здруженија во дијаспора ќе имат можност да учествуваат во оваа програма во соработка со локалните здруженија. И на крај ќе промовираме заедно со градоначалникот и избратимување на градовите со тие градови или општини каде веруваме дека имаме повеќе од општина Берово. Значи, како што се гледа, ова е една добра иницијатива која досега е прифатено од 23 општини, од сите општини во нашата територија. И ако заеднички со градоначалникот и со сите други, во овој случај партнери, сме успешни во овој проект, се надевам дека наредната година ќе се приклучат и другите останати општини. Сакам да информирам нашата локална јавност дека на иницијатива на кабинетот на почитуваниот министер Чупи, значи пред известно време беше доставено писмо со намери со кое прифативме да бидеме дел од овој проект, кој ценам дека во овој момент ќе значи отварање кон нашинците надвор од границите на државата и можност да преку една канцеларија во која имаме одредени обврски кои треба да ги исполниме како општина, би ги насочили сите барања, нивни потреби, остварување на одредени права, се со цел од едно место да истите се канализираат кон останатите институции кои се надлежни за реализација на тие, за остварување на тие нивни права. Идејата ја префатиме значи веднаш и на тој начин, денес веќе имаме можност да биде потпишена. Во разговорите со почитуваниот министер утврдивме дека ќе има потреба тоа лице да биде пратено на обука која ќе организира кабинетот и на тој начин ќе имаме веќе подобро информирани вработени и истовремено подобрување и зголемување на сервисот на услугите кон граѓаните надвор од нашите селеници, надвор од границите на нашата татковина. Кога би требало да започне со работа? Па веќе утврдена е некоја временска рамка за која ќе бидете дополнително информирани како медиум за да реално преку вас допреме до сите на оние граѓани кои имаат потреба за да веќе почне со работа и на тој начин полесно ги остварува